Здраво, јас сум шеф Никола. Добро дојдовте во првата епизода од серијалот каде заедно со Перутни на Птуј ќе готвиме брзи, едноставни и вкусни рецепти. Исто така следете на до крај. За тројца стрекни добитници ќе имаме сет од 6 чинии. Денеска се реши да готвиме пиле. Имаме свежо пиле од Перутни на Птуј со потекло од Словенија. Не секогаш мора пилињата да бидат печени во рена. Овој пат ќе го разложиме и ќе го направиме многу сочно, многу едноставно и многу вкусно. Пилето може да го разложиме на многу делови за готвење. Може да го направиме да биде за наскара. Можеме да го направиме да биде тава со ориз, да извадиме неколку делови, другите да си го ставиме подоцна да си ги изготвиме. Најпрво ќе го извадиме копанот со надкопанот. Во секое месо има зглоб. Многу е полесно тука на зглобот, значи многу лесно се раздвојува месото. Копанот со надкопанот ќе ги раздвоиме. Потоа ќе ги извадиме крилцата и белото месо. И ни остана многу интересен дел, тоа е коските или рабетот на целата пиле. Ова месо не мора секогаш да го фрлате во ѓубре и да го користите за вашите животни, заради тоа што од ова се прави преубава супа. Може да се направи преубава супа каде што делот кој што останат околу месото, околу коските, може да се искористи и да биде многу вкусно. Вака парчињата месо ќе ги ставиме во една здела, каде што ќе ги зачиниме. Најпрво ќе додадеме сол, ставиме бибер, ќе додадеме малку суво оригано, буковец и ѓумбир. Многу интересно ѓумбир. Ѓумбирот одговара многу со пилешко месо. Ова е рецепт кој што ќе го подготвувам денеска во Мароко би се нарекол тажин, во Македонија би се нарекло пиле во сос. Тажин е една земјена здела каде што има интересен капак, каде што циркулира пареата и воздухот натре во него. Овој пат ние ќе импровизираме, ќе направиме тажин од пилешко месо или од цело пиле. Го научив од еден мои многу добри пријатели од Мароко. Вака на ова пиле ќе му додадеме малку брашно и ќе оставиме да се пржи на тава. Прчињата месо ги ставаме во тава да се пржат. Најпрво ќе го исечеме зеленчукот. Овој пат ќе го исечеме на малку покрупни парчиња, заради тоа што ќе треба малку и подолго да се диста. Мароканскиот вкус е многу интересен. Има комбинација на многу зачини и комбинација на многу вкусови. Морковот ќе го исечеме на крупчиња и црвена пиперка. Месото да се пропржи, има една преубава карамел боја. Сега ќе го додадеме зеленчукот. Ќе додадеме едно чешне лук. Ќе додадеме црни маслинки. Како што кажав, супа. Направив една преуба супа од делот кој што ни остана од самото пиле. Го стави во вода да се вари на тиво коган, каде што додадов неколку зеленчуци, као кромит, целер, пашканат и морков.
На крај се изредуцира и се добива една преубава супа. Вака ова ќе го прелиеме со филешката супа. Ќе додадеме доматен сос. Ќе додадеме малку бело вино. Ставам малку коријандер. И вака ова, ќе го оставиме половина час до 45 минути, убаво нативо коган да се искрчка. Кога консумираме пилешко месо, особено цело пиле, многу е важно да знаеме за неговото потекло, како и за тоа на каков начин било одгледувано. Според наодите од Европската Унија, месото со потекло од Словенија е едно од најбезбедните во Европа, во однос на најмалку користени антибиотици. Перутни на Птуј како лидер во производството на пилешко месо во Словенија, континуирано води грижа за целиот процес на производство, почнувајќи од висококвалитетната добиточна храна која е од суштинско значење, па се до целиот процес на одгледување. И како што може да видите, веќе пилето на марокански начин е готово. Сосот убаво испари, се изредуцира, се направи еден преубав сос. Сега ќе го сервираме во чинија. Сите делови на пилето ни се совршено сготвени. Гарнирите се исто така совршено сготвени. Имаме еден преубав доматен сос, полн со вкус гјумбир од сосеке. Значи мирисот на гјумбир сосеке, како што кажав, Мароко е интересна земја, полна со зачини. Вој пат Мароко го донесовме во Македонија. Имаме еден преубав сос, гарнир не ни треба заради тоа што имаме доволно зеленчук. На крај ќе додаеме крупно искинати листови Макдоналдс. Посакувам добар апетит. Можете да не следите секој петок на веб страната на perutnina.mk. Во делот готвиме со Никола. Можете да го најдете овој рецепт и многу други. Сега е време за награди. Гответе го вашиот рецепт со цело пиле. Фотографирајте го. Фотографијата објавете во коментарот доле под видеото. За троица од вас следуваат награди. Сет чинија.